Нема ништо невообичаено во премислувањето на владата која еднаш ја донесе, а потоа ја поништи одлуката за спојување на двете концесии на Еромакс за рудникот и Ловица. Најавите за арбитража пак се само предпоставки. Ова е ставот на министерката за животна средина Кая Шукова, која на пресконференција посочи дека натамошните случувања за Ловица се во надлежност на Министерството за економија. Во однос на тоа дали ќе се отвори арбитража, значи и тоа е нешто кое што може да биде само во моментов предпоставка. Не можеме да кажеме дека тоа нели со сигурност ќе се случи. Ние како влада ги следиме настаните, работиме согласно закон. Ако инвеститорот, потенцијалниот инвеститор отвори арбитражна постапка, секако дека владата ќе се вклучи во тој процес и секако дека се ќе биде целиот процес ќе се одвива се да биде во интерес на граѓаните на државата, а не да се губат буџетски средства. Како ќе продолжи процесот понатаму, тоа е секако во рамките на ресорот на Министерство за економија. Последно министерот за економија Крешник Бектиши пак кажа дека било кое од надлежните институции, помеѓу кои и Министерството за животна средина, кое за оценка на влијанијата по здравјето е клучно, може да превземе нешто за договорот со концесионерот да може да биде раскинат. Според Бектиши од 2005 наваму сите министерства, вклучувајќи го Министерството за животна средина, ама и Министерството за внатрешни работи, транспорт и врски, земјоделство, Управа за културни наследства, а и општините, давале исклучиво позитивни мислења за барањата на концесионерот. Сето тоа, меѓу кое е и студија која е во насока од рудникот не би влијае лошо врз здравјето на луѓето, законски ги врзало рацете на економија. Ставот на Бектиши и по поништената одлука остана непроменет. Според него, поништувањето не е баш добро, бидејќи не аменува суштината. Односно, дека и покрај ова концесионерот Еромакс има собственост на двете концесии и ќе има право да го повтори барањето за спојување, како и дека не може да биде исклучен арбитражен спор, кој пак може да ја чини државата стотици милиони евра.